Овие години се повеќе, да, повеќе ги тестираме телефоните на високата и средно високата класа. Како да заборавиме колку се има подобрено понудата на пазарот од пониските класи? Huawei, како едни од непознатите и непопуларни производители на пазарот, секако има што да понуди во оваа категорија. Huawei P Smart 2021 може да се стави некаде во средната класа, иако цената е многу повеќе пристапна. Сепак, како што е познато, за овој производител не може да се цени производот само по неговата цена. Па P Smart 2021 година донесува одлични карактеристики за цена од околу 12.000 денари, без договор кај некои од операторите, секако. Телефонот доаѓа со удобна големина, односно димензии и чувство при држање, заедно со тежината на уредот. Тоа значи дека работата со овој телефон е задоволство, не тежи повеќе, а исто така не се добива лесен, поевтин впечаток. Huawei со овој телефон става акцент на неколку карактеристики, па се решивме токму нив да ги ставиме на тест. Односно, да видиме какви се и дали од компанијата се во право што се решиле да играат на таа карта. Првата карактеристика е се подобрата продавница за апликации од Huawei App Gallery. Huawei мораше да го забрза развојот на својата продавница и сервиси поради губењето на пристап до тие од Google, па не смееше да се остави многу простор за сомневање од страна на корисниците дали сега веќе вреди да се купи телефон од овој бренд. Нашиот заклучок е дека достапноста на апликациите е доста променета од последниот пат кога тестиравме телефонот Huawei. Достапни се многу повеќе апликации од тие кои ги користиме, а посебно се истакнува достапноста на македонски апликации како што се AirCare, Neptune, MyDDV, MyOT1, Telekom МК. Тука се апликациите од неколку банки и слични. Искуството со Huawei P Smart 2021 покажа дека едно станува полека јасно. Проблем со апликации како корисник нема да имате. За неколку од познатите апликации кои сепак ги нема во App Gallery, достапни се едноставни начини како тие да се инсталираат со симнување на нивната APK датотека. Huawei P Smart 2021 доаѓа со одлични камери, а посебно со оглед на цената на овој уред. На задната страна во супер дизајниран модул поставени се дури 4 камери. Тие вклучуваат сензори од 48, 8, 2 и 2 мегапиксели. Со одлична можност за сликање во темни услови, како и сликање со широк агол. На предната страна во мала дупка е поставена камера со 8 мегапиксели која е тука за неизбежните селфи слики. Huawei одамна се познати по камерите во нивните телефони, а тоа не е само поради хардверот кој го користат, односно леќите на камерите. Тука е и софтверот, односно вештачката интелигенција која направи огромна разлика во квалитетот на сликите од мобилните уреди. А Huawei слободно може да се наречат предводници во оваа област. Сликите кои ќе ги добиете со овој уред се како што би очекувале кога купувате Huawei, иако не се работи за уред од највисоката класа. Покрај камерата, една од главните предности кај Huawei P Smart е батеријата која има одличен капацитет од цели 5000 ампер-часови. Вака големата батерија секогаш оди одлично во комбинација со уредите од пониските класи. Послабиот процесор, како и резолуцијата на екранот која надминува Full HD верзијата, прави да една ваква батерија има возможи на корисниците и 2 дена на користење без проблем или еден цел ден на тие кои не престануваат да го чепкаат мобилниот. Процесорот на кој работи P Smart е Kirin 710A 8 јадрен процесор, помогнат од 4 GB RAM и 128 GB простор за складирање на информации. Графичкиот процесор е Mali G51, а секако никој не очекува да уредите од оваа класа можат да ги пуштат сите достапни игри без никаков проблем. Работата со Huawei P Smart е одлична, дури и за корисници како нас кои не сме научени да во главно работиме со некои од уредите од највисоката класа. Секако, тука се некои од очекуваните помали перформанси, но кога за уред нема да дадете 1000 евра, се што не влегува во категоријата на кочење не представува никаков проблем. Можеме да заклучиме дека Huawei P Smart продолжува со представувањето на одлични уреди од сите категории, со што
корисниците имаат одличен избор соодветно на парите кои се спремни да ги потрошат. Можеме да заклучиме дека Huawei со P Smart продолжува со представувањето на одлични уреди од сите категории, со што корисниците имаат одличен избор соодветно на парите кои се спремни да ги потрошат. Оваа категорија не е без многу конкуренција како што беше едно време, па и представувањето на привлечен уред кој се истакнува на пазарот веќе не е толку едноставно.